За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите лигњи во сос од Макдонос. За подготовка на ова јадење за четири лица потребни ви се следниве производи: половина килограм лигњи, Макдонос, 100 милилитри кисела павлака, шест зелени полнети маслинки, четири чешниња лук, еден лимон, маслиново масло, сол и црн пипер. Потребно време за подготовка на ова јадење е 20-ина минути. Макдоносот ситно го сечкаме. Лимонот го сечеме на половина и го цедиме во цедалка. Лимоновиот сок го ставаме во длабок сад. Чешнињата лук ситно ги сечкаме. Скарата за печење ја попрскуваме со маслиново масло. На намрсената скара ги ставаме претходно исчистените и измиени лигњи, како и пипците да се печат. Потоа и лигњите ги попрскуваме со маслиново масло. За време на печењето лигњите ги превртуваме на скарата. И од другата страна лигњите ги попрскуваме со маслиново масло. Испечените лигњи ги тргаме од скарата и ги ставаме во длабок сад. Испечените лигњи уште еднаш ги попрскуваме со маслиново масло. Во друг длабок сад ставаме маслиново масло. Ги додаваме исечканиот лук, исечканиот макдонос, лимоновиот сок и павлаката. Мешаме со лажица. Посолуваме. Промешуваме. Листовите зелена салата многу ситно ги сечкаме. Исечканата зелена салата ја ставаме во длабока чинија за сервирање. Врз салатата ги сервираме испечените лигњи и пипците. Потоа со лажица врз лигњите нанесуваме од сосот од макдонос. Украсуваме со полнети маслинки. Лимонот го сечкаме на кришки. Кришките лимон ги ставаме на чинијата. Портокалот пак го сечкаме на тенки кругови. Со два круга портокал свиткани во форма на осумки ја завршуваме декорацијата на лигњите со сос од макдонос. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Темјаника со зеленикаво жолти нијанси и мускатно цветна арома. Се служи на температура од 10 до 12 степени.